Ни беше голема чест да бидеме денеска овде гости на Економскиот факултет во Штип. Ова е дел од одбележувањето на Европскиот ден на статистиката. Сакавме овој Европски ден на статистиката да го одбележиме и да го посветиме на најмладите, на студентите, бидејќи сметаме дека тие се нашата сила, нашето идно оружје, кое што ќе ни овозможи врз база на добри статистички податоци да донесува соодветни одлуки и со тоа секако да придонесе за економија базирана на докази во иднина. Всушност, официјалната статистика и сите овие податоци кои што ги произведуваме ние, меѓутоа и не само ние, туку и останатите носители на статистички информации во системот, како што е Државниот завод за статистика, има се клучен импут во секојдневните одлуки на носителите на монетарна и на економска политика. И оттука затоа нашите стремежи за да се произведат квалитетни, навремени, барани податоци, кои што ќе влезат во редовниот сет на одлуки на нашите власти, сметаме дека е најдобриот импут и најдобриот производ кој што ние како дирекција може да го дадеме и да придонесеме за нашето општество. Тие ги гледаат макроекономските податоци, предпоставувам, меѓутоа гледаат и останати податоци кои што се веројатно во нивниот делокруг на работење, во нивниот сектор во кој што сакаат да инвестираат и слично. Меѓутоа, пред се би рекла дека тоа се клучно макроподатоци за тоа какви се остварувањата на економијата, какви се изгледите, па дури освен статистички податоци, веројатно согледуваат и други варијабли кои што се клучни за нив од аспект на стабилност на политика и така натам. Значи, веројатно е цел сет да речам, на и податоци, меѓутоа и поширок контекст кој што го гледаат за да ги донесат одлуките. Денес на Економскиот факултет имавме можност и привилегија да организираме еден настан во соработка со Народната банка на Македонија во делот на презентирање на статистичките податоци кои што ги креира Народната банка, кои може да бидат на вистина од исклучителна важност во спроведување на економски анализи и истражување на научниот кадар на Економскиот факултет, но многу повеќе и за студентите во изработка на нивните анализи поврзани со различни теми од економијата. Економскиот факултет Штип има еден на вистина современ концепт на пренесување на теоретско знаење, меѓутоа и негово валидирање, односно тестирање врз база на користење на квантитативни методи кои што практично се чии што импут е практично се статистички податоци. Во таа насока овие податоци од Народната банка, од Државниот завод за статистика се исклучително важни за нас како економска фела, меѓутоа и како научници и професори, односно студенти во делот на спроведување на квалитетни економски анализи, спроведување на квалитетни економски истражувања кои што понатаму може да најдат примена во донесување на различни одлуки во економијата, во делот на бизнисот, во делот на инвестициите, во делот на креирање на предлог економски политики. И овие институции и Државниот завод за статистика, особено Народната банка, има голем исчекор и прогрес во делот на продуцирање на квалитетни економски податоци, кои што податоци понатаму ние како економисти, компаниите, инвеститорите ги користат во добивање, односно во донесување на одредени одлуки, а секако и креаторите на политиките во делот на креирање на подобри економски политики. Знаете, денес економијата станува се поекзактна наука во делот на донесување на одлуки базирани на докази, а практично тој цел апарат на квантитативни методи се базира токму на користење на податоци. Од аспект на достапноста на квалитетни, релевантни и методолошки засновани податоци и квалитетот на донесувањето на бизнис, инвестициски, економски одлуки ќе биде многу по-квалитетен, односно по-објективен.